Работодавците да ги ослободат од работа бремените жени и постарите од 60 години, луѓето со хронична астма и прележан мозочен удар, без разлика на возраста, исто така да останат дома, засилени инспекциски надзори на фирми и компании кои придонесуваат во загадувањето. Ова се дел од мерките со кои излегоа надлежните, откако речиси во сите поголеми градови во Македонија се појави голема густина на смог и магла. Во сила се и мерките за реорганизација на работното време, како и забрана за одржување на спортски и културни манифестации на отворено. Од Министерството за животна средина и просторно планирање излегоа со мерки во неколку скопски населби, откако мерните станици регистрираа зголемено загадување на воздухот. Според податоците од државниот автоматски мониторинг систем за квалитет на амбиенталниот воздух и добиената временска прогноза од Управата за хидрометеоролошки работи, прагот на алармирање за суспендирани честички PM10, надминување на вредноста од 150 микрограми на кубен метар во текот на 2 последователни дена е надминат на мерните места во Центар, Газибаба, Карпош, Лисиче и кај ректорат. Министерството за животна средина побара и засилување на вонредните инспекциски надзори на инсталациите со А и Б интегрирани еколошки дозволи, како и на оние што работат со елаборати. И од Министерството за здравство исто така внимателно ја следат состојбата со загадениот воздух. Министерот Алиу посочи дека се во постојана комуникација со Институтот за јавно здравје. Институтот за јавно здравје веќе излезе со препораки. Ние го следиме секој ден тој момент на квалитет на воздухот и исто така на дневна база се комуницираме со институтот за да може да се синхронизираме за понатамошни чекори. Мобилизирани се и во град Скопје. Препораките од таму се комунална хигиена да спроведува зачестено чистење и миење на улиците, граѓаните да извршат проверка на исправноста на грејните тела, да се применува користењето на јавниот превоз и да се избегнуваат движење во периодот на сообраќаен метеж. Општините да спроведат проверка на прочистувачите на воздух во детските градинки кои се во нивна надлежност. Според платформата IQ Air, Скопје утрово е на 15-тото место во светот со индекс на загадување 128. Воздухот е во црвена зона, опасен за здравјето со високи концентрации на PM2,5 честички. Слична е состојбата и во Битола, Велес, Кичево, Куманово, Тетово, Охрид и Струмица.